извршениот терористички напад на 22 јануари 2001 година врз полициската станица во селото Теарце се смета за почеток на војниот конфликт во Република Македонија. На 16 февруари почнале престрелки во селото Танушевци, Скопска Црна Гора, а на 14 март започнала битката за Тетово, откако во местноста Кале биле регистрирани вооружени напади врз македонските безбедносни сили. При транспорт на припадници на МВР на 17 март 2001 година на Попова Шапка под се уште неразјаснети околности се урнал армискиот хеликоптер Ми-17 со воена регистрација ВАМ-301. На 23 март од Украина биле испорачани 4 борбено-транспортни хеликоптери од типот Ми-8МТ кои ги користел украинскиот контингент на Косово. И 2 борбени хеликоптери од типот Ми-24В. Во исто време, од Грција били испорачани 2 транспортни хеликоптери од типот УХ-1. Во наредниот период стигнали уште 8 борбени хеликоптери Ми-24В. Борбено-транспортните хеликоптери Ми-8МТ и транспортните УХ-1 влегле во составот на 301-ва транспортна хеликоптерска ескадрила, а борбените хеликоптери Ми-24 влегле во составот на 201-ва ПОХЕ, односно противоклопна хеликоптерска ескадрила. На 23 март била донесена одлука за преземање на воена акција од страна на македонската армија и полиција за заземање на Тетовското Кале и околните села. Пред да започне Тетовската операција, наречена Операција МХ, на 23 и 24 март се действувало само со артилерија и хеликоптери по строго селектирани цели. Операцијата започнала во 7 часот наутро на 25 март со артилериско бомбардирање. Во исто време, првиот бран на планираниот десант отпочнал со товарање на воениот аеродром Петровец. До 9 часот, обкружувањето било целосно завршено со широк округ, освен на неколку места кои не можеле да се затворат. Тие биле контролирани со хеликоптерите со цел да се спречи повлекување или засилување на обкружените терористи. Битката за Тетово се смета за огнено крштевање на македонското воено воздухопловство. Уште првиот ден постигнате одличен успех со оваа операција, благодарение на големата храброст и стручност на сите учесници. Неколку дена подоцна започнала операцијата МХ-1 на Скопска Црна Гора. На 29 март во 8 часот со извршено десантирање во районот Црн Камен со силите од 6-тиот одред, познати како Волци, сегашниот батальон за специјални намени. Во 18:30 часот истиот ден е дадена воздушна поддршка со 2 борбени хеликоптери во еден налет во районот на Демирски Рид. Операцијата се реализирала успешно, а ранетите биле евакуирани со хеликоптер. На 4 мај се отворило ново бојно поле. Овој пат биле окупирани во главно Кумановски села како Слупчане, Ваксинце, Матејче, Липково и други. Повторно, за само неколку дена била испланирана операција за Кумановскиот фронт, Кумановската операција МХ-2. Според планот, операцијата требала да започне со хеликоптерски десант извршен северно од село Ваксинце за да се спречи евентуалното извлекување на терористите. На 8 мај во 8 часот наутро започнала операцијата МХ-2, но поради лошите временски услови планираниот десант не бил извршен.
Во борбените действија биле вклучени борбените хеликоптери, действувајќи по позициите на терористите кои се повлекувале северно од село Ваксинце и село Слупчане. Операцијата по наредба на врховниот командант била прекината. Операцијата Ругинце започнала ноќта на 20 и 21 мај во 04 часот со извршување на десант од 6-тиот одред со поддршка од борбените хеликоптери и артилерија. Заробените терористи во операцијата биле транспортирани со хеликоптер. Освен што била голема тајна, операцијата била и точно испланирана и брзо реализирана. На 24 мај започнала операцијата Ваксинце во селата Ваксинце, Слупчане, Отља и Оризаре. Од извлечените цивили биле добиени податоци за распоредот на терористите, што допринело за успешно спроведување на операцијата. Дополнително, селата Ваксинце и Слупчане биле сериозно оштетени од артилериски бомбардирања и хеликоптерски напади. Парачиново, село кое географски се наоѓа на само неколку километри од центарот на Скопје, било заземено од терористите на 9 јуни. На 20 јуни на Скопскиот воен аеродром Петровец слетува првиот од четирите Сухој Су-25 борбени авиони што биле набавени од Украина. Поточно, биле набавени три едноседи Су-25К и еден двосед Су-25УБ. Неколку месеци порано, пред нивното пристигнување, македонски пилоти и техничари биле испратени во Украина на обука за летање и одржување на борбените авиони Су-25. На почетокот, екипажите на воздухопловите биле составени од македонски пилоти и украински инструктори. По целосно завршување на обуката, воздухопловите биле управувани и одржувани од македонски пилоти и технички персонал. На 23 јуни, македонските безбедносни сили ја започнале операцијата за чистење на теренот од терористите во Арачиново. На 24 јуни, вториот ден од битката за Арачиново, воените действија започнале со извиднички лет од борбен авион Су-25. А потоа следело тенковско, артилериско и хеликоптерско бомбардирање на терористичките позиции во селото. Тој ден, за прв пат во историјата на македонското воено воздухопловство, самостојно действувал македонски борбен авион. Битката за Арачиново траела само 3 дена. На 25 јуни, пилотите приметиле дека на крововите на куќите биле истакнати бели знамиња. Терористите почнале да се предаваат поради што воените действија биле прекинати. По наредба од врховниот командант и Советот за безбедност, терористите и нивните странски инструктори неказнето го напуштиле селото и територијата на Македонија.
На 8 август на автопатот Скопје-Тетово кај местноста Карпалак извршен бил терористички напад врз македонскиот воен конвој. По масакрот, местото било надлетувано од борбени хеликоптери. На 10 август, за време на престрелките после масакрот кај Љуботенски бачила, извршен бил воздушен напад од борбените хеликоптери по кои терористите се повлекле. Битката за Радуша се смета за најжестока во целата војна. Првите судири и престрелки се појавиле кон крајот на месец јуни, а главната битка била од 10 до 13 август. Во битката за Радуша действувале и борбените авиони Су-25 и борбените хеликоптери Ми-24В. Борбените действија траеле непрекинато и до 20 часа, помеѓу еден полициски вод од 30 полицајци и околу 600 терористи. Терористите биле принудени на повлекување со огромни загуби. Со подпишувањето на Охридскиот рамковен договор на 13 август е ставен крај на војниот конфликт во 2001 година. Во декември пристигнале последните два Ми-24К борбени хеликоптери. Со тоа се завршиле големите воени испораки. Со оваа набавка, во тој момент, македонското воено воздухоплоство располагало со 3 школски авиони Злин 242Л, 3 борбени авиони Су-25К, 1 борбен авион Су-25УБ, 10 борбени хеликоптери Ми-24В, 2 борбени хеликоптери Ми-24К, 2 транспортни хеликоптери УХ-1, 3 транспортни хеликоптери Ми-17, 4 борбено-транспортни хеликоптери Ми-8МТ. Во текот на 2001 година, македонското воено воздухоплоство се трансформирало во авиацијски батальон во состав на командата на военото воздухоплоство и противвоздушната одбрана. Со тоа ескадрилата станала чета. Структурата на военото воздухоплоство била проширена со создавањето на 401 школско-тренажна чета, во чиј состав влегле авионите Злин 242Л и хеликоптерите УХ-1.